Демократската унија за интеграција, партискиот централен изборен штаб, шефовите на општинските штабови, Централното претседателство на Демократската унија за интеграција, заедно со сите претставници на извршната, законодавната и локалната власт, силно ја поддржуваат кандидатурата на консензуалниот заеднички кандидат за претседател Стево Пендаровски во вториот круг на 5 мај. Причините се истите што сме ги изразиле во континуитет. Албанците во Северна Македонија имаат потреба од претседател кој ја поддржува интеграцијата на земјата во НАТО, членството во Европската унија, која го поддржува Охридскиот договор и јазичната рамноправност и гледа партнерство во Вашингтон и Брисел. Заради овие причини, ние ги посетивме сите локални штабови во периодот меѓу двата изборни круга и ги повикуваме граѓаните масовно да излезат на гласање на 5 мај, додека утре на 2 мај во салата на Филармонија во Скопје со почеток од 19:30 ќе одржиме централно објаснувачки собир, каде господинот Ахмети ќе им ги објасни на граѓаните ставовите на Демократската унија за интеграција и како и потребата за излезеност и гласање на 5 мај. Почитувани, на 5 мај се одлучува меѓу белото и црното, помеѓу иднината и минатото, интеграцијата и изолацијата, рамноправноста и моноетничноста, помеѓу перспективата и регресот, западот и истокот. Бојкотот и помага на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Бојкотот носи претседателска и парламентарна криза. Бојкотот го ризикува НАТО и Европската унија. Бојкотот ниту ќе овозможи привремен претседател, ниту ќе казни некоја партија, но ќе поттикне избори. Останувањето дома на 5 мај го загрозува членството во НАТО, го загрозува датумот за преговори со Европската унија, го загрозува пријателството со Вашингтон и Брисел и конечно ја загрозува јазичната рамноправност и Охридскиот договор. Ве повикуваме сите на 5 мај да го искористиме нашето право за глас и да ја обезбедиме евроатлантската иднина и рамноправно општество за сите. Секој друг апел е повик за криза и повик против НАТО, против Европска унија, против јазична рамноправност. Ние во Демократската унија за интеграција и албанците воопшто немаме дилеми дека треба да се поддржи бројот 3, бројот на консензуалноста, на заедништвото, интеграцијата и рамноправноста. И во првиот круг околу 50.000 гласови отидоа на контото на Пендаровски, негде 25.000 на контото на Река. Добар дел, значи, кои што се одлучија да седат дома, значи, е потребно време за граѓаните да го прифатат подобро концептот на консензуалност, но тие гласови не се на Река. Значи, тие гласаа, оти албанците не се навикнати на првиот круг да гласаат за кандидат македонец, значи, тоа беше тешкотијата, но тие се гласачи на Демократската унија за интеграција и тие во вториот круг, без никаква дилема, значи, ќе знаат каде да се ориентираат, тоест ќе одат на контото на господинот Пендаровски. Ние работиме интензивно, значи, сме оптимисти дека ќе се цензусот, а бројката најмалку ќе биде 80.000 кои што ќе се испорачат за Пендаровски.